Во врска со искористувањето на ресурсите во делот на биомаса. Овде прочитав дека, на пример, од дрвните асортименти не може да се користи. Демек, може да се користи енергија, производство на енергија од биомаса, ама не важи за дрвните асортименти. Дали тоа значи за отпадот после сеча, при чистење на локални патишта и такви работи, дали во случај на една таква инвестиција, дрвната маса во тој случај, односно биогоривото од дрвната маса може да се користи? Воопшто и таков тип на инвестиција во обновливи извори, без разлика која е суровината, не е објавена во овој повик. А оно тука, чекај да го прочитам. Производство и продажба на енергија од обновливи извори, соларни и ветерна енергија, преработка на растителни и животни производи од примарна и секундарна биомаса, освен биомаса од дрвни производи, производство на биогориво, преработка на шумска биомаса. Дали тоа освен значи Не, тоа е брошурата, тоа е брошурата. Во јавниот повик, заради проблеми со овие тип на инвестиции кои што ги имавме и одбивањето на барателите, не се објавени сега. Значи, овде во Значи, брошурата е можеби од претходно испечатана. Брошурата за сите подсектори што ги опфаќа оваа мерка. Во овој конкретниот јавен повик што е во тек, одредени подсектори не се објавени. Целиот подсектор 8, што е за обновливи енергии, и некои си делови во прехрамбена. Значи, главно подсекторот 8, што е за обновлива енергија, кој што сончеви панели, хидроцентрали, биомаса, тој подсектор во овој политика на владата, овој подсектор не е објавен во овој јавен повик. А како мерка е поддржана, да. Оваа мерка го поддржува тоа, меѓутоа овој подсектор не е објавен за овој јавен повик.